Египет не е голем производител на нафта, но египетскиот Суетски канал е многу важен за снабдувањето со нафта. Тим Дженингс е трговец со нафта. Еве што вели тој за последиците од како било проблем на оваа точка. Мислам дека клучните ризици се ако прометот од која било причина е пореметен во Суетскиот канал и танкерите не може да минуваат, што ќе се одрази на снабдувањето во САД. Додека растат протестите во Египет, растеше и цената на нафтата изминатава недела. Во понеделникот, за прв пат по септември 2008, сировата нафта се разменуваше за над 100 долари за барел. Трговецот со енергија, Айра Екстайн, ги обвинува медиумите, а не фактичката побарувачка за скокот на цената. Ако се вратиме на владините цифри од минатата недела, имавме неочекувано растечки количини на бензин и нафта. Во средата пак имавме најмалку за последниве 8 недели. Флуктуира, но моментумот дефинитивно одеше надолу пред да излезат вестите за немирите во Египет. Иако цените се очекува да бидат и повисоки, многумина велат дека затворање на каналот е малку веројатно, зашто регионот е многу зависен од енергетскиот извоз. Сепак, никој не може со сигурност да тврди. Многу поголеми се стравувањата дека немирите од Египет може да се прошират на држави производители на нафта во заливот. Економистите велат дека повисоките цени на нафта, што од тоа би произлегле, може да наштетат на кревкото глобално опоравување, зашто конзументите ќе се воздржуваат од поголеми трошоци за купување на поскапо гориво.